Една градина со цвеќе, кога е поубава? Кога има иста боја сето жолто цвеќе или кога се различни бои? Градината е убава со различни цветови, како и природата. Природата ни ги дава на нас сите закони, само треба да читаме, се извинам, треба да читаме од природата. Она е отворена книга. Во неа ги има сите различности. И тоа е богатството во таа природа. И ние сме дел од природата. Ако не се почитуваме меѓу себе, и не, ја имам другари, да речеме, Албанци, Босанци, со кои се знам со години. Утре, заутре, кога ќе дојдат избори, ние да не гледаме кој е од која националност или од која партија. Само каков политичар е и за него да гласаме. Јас ќе гласам, да речеме, за некој албански политичар. Тој е мој. Од нашава татковина. И ние заедно со нив ќе влеземе и во Европската Унија, бидејќи како што ги гледам како разговараат, со каква сериозност, многу од албански политичари ја влечат Македонија напред. Откако дојдоа коалициите различни, ние отидовме многу повеќе современи во нашето живеење од порано, да речеме, како што се, така да јас така гледам на тоа, не гледам инаку. Така ете и во песните им викам на децава да се сакаат сите меѓу себе, од сите бои и раси. Како може поинаку? Е, како што ви реков, еден букет, ние поклонуваме букет на мајката, на учителката. И тој букет гледаме да е шарен, за да биде поубав. Тоа сме и ние луѓето. Со сите наши различности, ние сме така поубави. Тоа е нашето богатство.